Владините пари за работниците повеќе да не одат на сметка на компаниите, туку директно на сметка на работниците, бараат од синдикатот, откако владата вчера одлучи мерките за помош да важат и за јуни. Има многу реакции дека некои газди не ја исплатиле целосната сума од 14.500 денари, која државата им ја додели на фирмите како плата за вработените. Поединци не само што парите си ги барале назад, туку од работниците побарале и камата. Тврдат од синдикатот. Ова што синдикатот го тврди е вистински преседан и пример за нечовечност, кој сепак треба да се докаже. Една од адресите каде тоа може да се направи е и УJП. УJП редовно врши контрола на исплатата по сите основи и податоците за сите неправилности по службена должност ќе бидат доставени до Државниот инспекторат за труд, по што ќе се реагира координирано. Велат од управата. Но во случајов станува збор за легална трансакција на пари која во никој случај не може да се докаже освен со сведоштво. Но дали некои од патот на нормалата скршнале толку настрана? Синдикатот не е работата само да го обвинува, тој има механизми за оние работодавачи кои ова не го почитува, има своји правни сектори, нека даде бесплатна правна помош на работниците и нека оние работодавачи што не ги почитуваат законите, нека си одговараат пред суд. Главно е тука да се спомне дека тоа е субвенционирање на платите во висина од 14.500, значи не мора да биде 14.500, може да биде 15, 20, 25, како е договорено.